Викендот во Обштинската фудбалска лига во Охрид ќе се одигра над преварите од последното есенско коло, со што ќе заврши есенската полусезона. Дербито на колото ќе се одигра во недела на помошниот терен со вештачка трева на спортскиот центар Билјанин извори меѓу лидерот Свети Тројца Црногорци и третополсраниот тим на Пирамида. Без разлика на резултатот, екипата на Свети Тројца Црногорци ќе биде есенски шампион. Сепак, како што дознава телевизија Емнет, неофицијално, екипата на Пирамида сака да се откаже од понатамошното преварување, па под знак прашалник ќе биде и одигрувањето на дербито на колото меѓу Свети Тројца Црногорци и Пирамида. Доколку надпреварот се одигра, тогаш непоразениот лидер оди по нова победа и три бодови со цел продолжување на победничката низа и најава за пролетна борба за одново освојување на Обштинската фудбалска лига во Охрид. Екипата на Свети Тројца Црногорци два пати во низа ја освои Обштинската лига, но се откажа од надпреварување во Трета лига Југозапад, пред се поради финансиите, а оваа сезона одново ќе атакува на освојување на Обштинската лига, но овој пат со цел да се надпреварува во Третолигашкото друштво. Како што дознава телевизија Емнет, за време на паузата до почетокот на пролетната полусезона ќе се направат одредени промени во насока на подобра организација, промена на името, нови стабилни спонзори, засилување со што клубот ќе се подготвува конечно да заигра во Третата лига Југозапад. Екипата на Свети Тројца Црногорци е составена од искусни фудбалери кои имаат настапи во прва и втора лига, но дополнета со млади фудбалери кои имаат талент и се надополнуваат со потребното искуство со цел да направат прогрес во нивните кариери. Во изјава за телевизија Емнет, Александар Бакулевски и Блертон Рочи го најавија дербито со Пирамида, но и дадоа краток коментар за атмосферата во екипата, но и за досегашните резултати. Како и сите останати напревари претходно, и за овој надпревар се спремаме исто. Пред се одиме за дружење и меѓу играчите во нашата екипа, а и со противничките фудбалери се дружиме во теренот и надвор од него. Успесите на оваа екипа се баш тоа дека ние спортуваме, се дружиме заедно. Победите, до сега имаме само победи и Не ни се главна преокупација победите, туку главна преокупација ни се спортот, дружењето, а победите се доаѓаат сами по себе. Така очекуваме и на наредниот надпревар и на наредниот надпревар после тоа. Тие се нашите очекувања, ништо не менуваме. Исто така со овај став ќе продолжиме и понатаму, па се надеваме дека еден ден ќе игра овој клуб и во третата лига, каде што ќе можат и други фудбалерчиња кои што се помлади од нас да настапуваат и да му биде како една одскочна даска во понатамошна кариера во фудбалот. Рочи е најдобар стрелец во клубот, но и во Обштинската фудбалска лига во Охрид. Тоа е фудбалер исто како и Бакулевски, со големо искуство во македонскиот фудбал, а за соочувањето во недела очекува нова победа и продолжување по победничкиот пат и во пролетниот дел од сезоната. До сега сме стигнале многу бајни резултати и сакаме да го продолжиме тоа, за тоа ни дава волја да се играт што поче и за нас, што сме малце поискусни, па и за млади да играчи, за да имат да ги потргат и тие да играт што погоре и погоре. А за сега за играта што треба да се играт во недела, чекаме убав резултат. Резултатот за мене е многу битен, па и така и за екипата. Сакаме да имаме победа, па то друго не се знае, зашто секоја утакмица може да продолжи како на победа и на нерешено и на изгубено. То сакаме да си победиме, то мора да го продолжиме тоа, зашто два пати сме биле шампиони, па сакаме и за трет пат да бидеме шампиони. Сега треба да се играат утакмица, сакаме победа, тоа е за екипата.